представа на нашиот следен гостин. Да, некако можам денеска да заклучам дека тема на целата емисија ни е нашеа светско, така беше првиот гостин, таков е и вториот. Единствена разлика е што се во друга сфера и од друга генерација. Ова нова... Како знаете каква вера сум ја? Еве сам си кажа. Си се откри, но да го кажеме... Јесте од модната вера. Еве ни го гостинот. Шармантен и откачен, може така да кажеме, нели? Годините немаат врска со, со духот. Со откачен и сум ја тако. Да. Инаку да го кажеме поводот и причината зашто сте тука, на 5 март во Музеот на Народна борба има ревија на Институтот за мода и за цури, заедно во сработка, нели, со Француската амбасада. Да, да, да. Да. Значи, настанот се случува утре, веќе сте, подготовките се во тек? Да, подготовките, знаете што, зато што ми сме школа, не сме некоја фабрика, и тука има, и јас сум ставил и прва година да работат сите студенти, кога си прва и втора и трета и четврта година, така ќе биде еден убав букет. Подготвено е, значи, се? Подготвено е тогаш, никогаш не е. Никогаш не е, затоа што се не сте тука некои професионалци кои треба тоа добро, ипак се тоа кои учат, ама дават од себе све. А имаме услови, ми е така да може да останеме и касно да работиме и така. И тоа се обично во такви школи како што е нашата, се обично пасионирани деца кои доаѓаат талентирани и тоа не им смета да работат многу. Тоа сакав да кажам, оние кои што доаѓаат, претпоставам дека навистина доаѓаат затоа што тоа го сакаат и сонуваат да бидат модни. Знаете што, не е тоа, нашата школа не е едина во Македонија, меѓу е различна. Нашата школа е 70% е техника. Што е многу важно и пресудно за каков. Да, и тоа е, значи, техника, моделизам и стилизам. А стилизам, знаете, тоа е дар од Господ, тоа не може да се даде на некој, а занатот, може да процените, а занатот, занатот се учи. Кога ќе видите вака некој, може да предпоставите дали од овој може да биде добар дизајнер? А, не може баш така, тоа се не иде, не иде со нос. Е, сега да прашам дали не бива Спасија, и со нос, да ги пари си да ги мириши ме овака, не може. Да биде дизајнерка. Не, не, не. Не може така, не е така лесно, не е не, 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 па нема. Треба да се види не, се, немаме, не сме така претенцио дека ќе откриеме сме. Тоа се обично, не се тоа стара пословица, се вика, денот се гледа рано на сабајле, како ќе биде, да? Како обично не можеш да се погреши, а тоа тие се кои се талентирани, тие остануваат кај нас. Тоа што е многу компликовано. Тие, значи, чим е техника, тоа е занат. И треба да знаат младите овде, дека ако сакате да бидете модни креатор, тоа овде нешто многу се англофони, тоа дизајнер, фашен дизајнер и тоа, најголемата одговорност во една институција за мода, голема, мала, и тоа е креаторот. Што он ќе направи, цела индустрија функционира позади. Тоа е визионерот. Тоа е огромна одговорност. Не можете вие да кажете, еве, ќе купив на Битпаза, ао, види како ја цртам, одлично цртежи, тоа, ја се бавам со мода. Тоа не е мода. Модата е многу покомпликована него тоа. Не може да купите неку, може да купите 10 метра материјал на Бит пазари, шиете нешто, не, некоја глумица и нешто. Јас сум дизајнер, не е тоа, не е тоа. Дизајнер е огромна одговорност, огромна. Затоа е кај нас школата е 4 години. Знаете што ме интересира? Имаме се повеќе млади дизајнери кај нас кои што излегуваат како нови имиња. Имало ли некој кој што да речеме ве контактирал и сакал на некој начин да сподели искуство со вас, да слушне мислење? Многу има, многу има, имате веќе кој за него се многу збори, као Игор Марков, сигурно го знаете. Да, он е наш ученик, он све научил кај нас, кој он е пасиониран, кој е талентиран и тоа. А не е само он, не е само он, него такви ќе има доста за кратко време кои ќе се гордеат и неговите пријатели, и неговите родители, и цела Македонија ќе се горде со такви луѓе,
затоа што децата, знаеш, тие се талентирани, а треба се окупираш на нив. Треба да се васпитава, баш што дете дома, ако не го васпитате, он не знае да каже фала. Така да, е тоа е разликата на нашата школа, у нашата школа се учи. Значи, 100% е успех. Зашто е тоа? Што значи тоа успех? Значи, секој кој искача од кај нас има работа. Работа. Браво. Ето, тоа е тоа. Разликата од кај нас е тоа. А ми имаме такви услови, имаме таа шанса, затоа што се просторот ни е даден од општина, значи не платиме кирија, така да може да платиме добри професори. А добрите професори, ако не ги платите, веќе ќе иде одма у Германија. Као и вие, исто, ако го прочитате. Ако не побарат од Дојче Веле, па... Може да подразмислиме. Кој е советот кој што им го давате на студентите? Бидејќи некако сите млади ве сакаат на брзина се тоа да им се случи во животот, одма кариера да направат. Да, младите немаат стрпление. И одма да дизайнираат за звездите. Значи, има тука се методите кои се... Методите кои јас сум ги учил у Франција, јас сум предавал повише од 35 години по трите големи факултети во Франција и нешто е направено и малку од моја страна и затоа пошто многу се брзат тие пред сакат да завршат пред да почнат, значи треба да им дадете нешто кој треба да научи секој ден нешто. И така да он ќе научи денеска нешто и ќе рече а со ова е можам утре нешто друго и така. И на тој начин ги воспитуваме и на тој начин ти се талентирани, само треба да најдеш на кој начин да можеш на пристапот многу битно е тоа, многу битно. А за оние кои што евентуално не слушнале за вас, не верувам дека има такви, но ајде да речеме дека има. Кој е изет цури и накратко, како се стигна до Изет Цури е скопјанец, чаиршанец. Горд скопјанец. И јас сум почнал да учам занат кога сум имал неполни 14 години, кај тие големите мајстори, као што беше Цале, значи, Јакимовски Страхил, као што овој Благоја Ангелковски. И јас сум имал шанса така да учам со големите мајстори. Е, после другата шанса е мојато што ја отидов за Франција за 15 дена, ете, останав 50 години. И, само 50? Не сум баш млад дечко. И одма, значи, за 6 месеци, после тоа, не знам како дојде, и работев во најлуксузната фирма во светот. И пред да влезам, јас се тресец овака. Меѓутоа, ако влегав у работилница, тоа ист начин се држи игла, ист начин има казите и тоа, значи, тоа е фирмата Ермес. Значи, ја им викам на сите млади, знаете што, немојте, јас сум, значи, чаиршанец, ето, тамо сум биле од тие фирми, директор техник и тоа, и сум отварал сите врати, големи ведети во целиот свет сум ги облекувал. Немојте да имате комплекси за тоа, али треба да научите. Треба да се научи. Треба да се слуша и да се учи, да. Многу ме интересира, секогаш викаат, има зошто парчињата на светските дизајнери чинат колку што треба да чинат, да речеме. Дали ткаенините, материјалите кои што ги користат, реално се разликуваат во однос на квалитетот, сето тоа, или брендот да. Знаете што, овај, ние као креатори или као мајстори, нешто, ништо не сме измислили овие задните 100 години, да сме измислили нешто посебно тоа, измислено е неколку ствари, као што е брус фалтерот за жените, тоа не измислили, тоа е нешто ново, кој измислено тамо 40-те години, али не се тоа дизајнерите, него медицината. Зато што направиле операција, како да се држат градите, треба тоа. Е, сега, Кристијан Диор видел дека тоа е интересантно и така.
А друго, тоа е нешто ново, а друго ново е, комбинезонато. А комбинезонато исто, не измислили ово тоа, со шиле, кројачи и не знам што, него комбинезонато е направено во лаборатуари да се заштити човек. Да. Интересно. Да, то, значи тоа се да нови ствари. Иначе сукња, панталоните, ово, кошура и тоа, тоа се когаш постоеле. Согаш само се нешто адаптира или бојата нешто друго. Али каде има ново кај во нашата професија, тоа се текстилните инженери. Значи со текстилот отишли многу, многу, многу далеко. Добрите инженери тие се адаптирале оно што тражат креаторите. Меѓутим креаторите модата, мислам креатор за мода, тоа е нов израз. Значи кој во Франција нов израз, тоа прв пат кога се спомиња стилист, тоа е 1957. Тоа со Ив Сен Лоран. А иначе порано само кројачите. Само кројачите, немале тоа дизајнери. А после, како почнала индустријата да се прошири тоа, е треба да се иде многу побрзо. Па рекла, ајде ти црта и овој ќе прави тоа, овој ќе прави тоа. Тим. Тоа, тоа. Група, тип, оно тим. Е, значи, на тој начин, ние не можеме, не сме измислили ништо ново, ништо ново. Ја панталони шијам цел живот и се панталони, се пошироки, пократки, по она, а материјалот е нешто друго. Материјалот, значи, капа за текстилните инженери. Која ја споменавме капата, ова е вашиот заштитен знак? Но, не, заштитен знак, ништо тоа, една капа, ја стално сум сакал везани ствари. И тоа еден мој другар ми донесе тоа од тие од Туркменистан. И тоа е рачно везано? Тоа е рачно све тоа везано рачно и после тоа он почина и јас ставив еден ден само мислам омаж на него и после не сум и носам тоа веќе 30 години. Што ви недостига од Париз? И дали воопшто Париз ви недостига? Недостига Париз? Париз, да. Таму да ми недостига нешто? Да. Ај, човекот никогаш не е задоволен. Кросани. Никогаш, апсолутно, никогаш не е задоволен. Спаси на храна, мисли. Да, да, да ве насочам. Не, човекот никаде. Каде се уцегоставите човекот? Знаете што, вие ако носите некоја среќа и ако се носите со себе, не може на едно место да кажете, е, знаете што, сега ќе идам у водно, ќе ми биде убаво. Тоа може да биде убаво, али то ништо не менја кај вас. Вие ако не се убави внатре, никаде не може да бидете убави. Никаде. Убаво кажано. Убаво кажано. Уште една нова лекција. Што би им кажале на идните млади стилисти, дизајнери, креатори, кројачи, како и да ги наречеме? Дај Боже да останат што повише млади. По земја? Да останат повише. Не, дека тој кој што сака да се бави, да учи, мислам да биде креатор, модни креатор и тоа, треба да одлучи малку порано и апсолутно треба да има една генерална култура за да може еден ден да каже јас сум модни креатор. Да. Е сега, една генерална култура не може тоа да се научи за 3, за 4 години, него тоа се учи малку повеќе. Повеќе. Се може само еден детал да ви кажам, задната академија за шивачи, значи за кројачи е затворена во Франција 1954. Она трајала 8 години. Ако сакате да бидете кројач, 8 години. Имате ви денеска еден млад да иде да учи 8 години? Не, никако. Нема шанса. Нема шанса. И 8 месеци се многу. Нема шанса. И имаме ми случајност кај нас во школото, кои завршили во други факултети, нема да кажам име, и доаѓат кај нас, апсолутно ништо не знаат. Ништо не знам. Затоа што завршиле некој факултет, тоа е трагично. Еве од режија да викаат за Амра Исмани која што е дел од вашата школа. Да, тоа е наш ваша студентка која што била многу добра и ништо тоа, тоа се тоа е постарите како што е Игор, Амра, тоа се талентирани деца кои работат многу. Знаете што Игор Игор беше кај нас 2 години, ама стално ја викам дека он 4 години. Он толку бил присутен на тоа, дека он работил интензивно, као да бил 4 години кај нас.
вреден, талентиран, а значи вие сте талентирани, ако не работите, да, малко ви е джабе. Ви благодариме многу. Најубаво да се поминете утре. И дај Боже... А се надевам дека ќе дојдете, не, утре? Па, ќе се потрудиме, во колку часот е? А не е далеко, не е далеко. Во колку часот е? У 7 на вечер. Во 7 на вечер, добро. Дојдете да видите талентите што прават. Договорено, може и така. Готово, готово, договорено. Фала на вас, фала на вас. Благодариме многу. Ајде. А мерси, така може да кажеме? Срешни сме што ве имаме, ајде. И стои ние. Секогаш не е интересен разговор. А немаме веќе време, ќе се одјавиме, нели? Довидување, ќе кажам. Чао. Бај.